Hell yeah! Çek. Hadi deneyim et. Ne madde koçum et. İyiyim ben onu da size tanıyım ben aramda. Exact de camera. На овој спуст со спринто Флинстонс, како на Флинстонс ќе му се распадне, ми се чини дека секој момент колцето ќе му падне. Без кочници, со нога кочеше човекот. Унеше ли имаше пуштено некни? Да, тој ќе го пушти в некни. Се спушташе и јурееше на стазата на селце. Ми се снеар никога видос. Колку и да погинеш, ќе се спаси. Ајде, си наи. Си наи, полега се подале. Тукава катерчево. Ще не е байчето. Lo giuro, no? Ovo je samo pace, divoto. Много угол ви станцува. Ой, си го гладеш. Чекам на старото. Браво. Старото прилично бързо е. Суджав сад. И топ! Ето го. Опа! Опа, друга. Ама се опушти! Браво. Ей, супер, друга, ей! Гледаш? Цело време, браво! Ей, супер, друга, ей! Сега пушти мор. Ще биде, ай! О, организма, ей! Какво е? Ей, друга, на поплава се! Ей, друга! Абе, защо море, друга? Ей! Ю! Сега си младши море, за мнечкото. Членска чил ден. Нема върка и на време. Нема форсиране. Мал тренинг пред ниш. Мал туш! Kaka? Stari Joseko še dobro dojem v ovakvi situaciji, da ne podrži. Malo tuš na brg. Da. Evo, hrabrujo pred trga staro Joseko še. Krivo mi še ne idem, ne? To je, tako djeba. Še mu prema. Ima smija. Zabava. Zato će rozdje me. Ай, глаза, че си скукаш. Ти съм нега камерче, че го скинем. Оле, цак, манувал, че бам. Цак. Че
Возиме се, снимаме во Нишка бај. 3-4 дена има. 5-6 видеа во овој има. Тоа ќе биде смешки, се надевам дека сме спремни за нашата екипа да комбинира во Ниш. Разбира. Кој што сме годинава спремни. Само механички проблем. Тоа може да не зафакне друго, мислам нека сме прилично спремни. Ено, конјенце, магаренце. Ева ги уште, печаја се други. Оле, лака преш. Да купаш кривината. Прикрава денес, едно мало купање даде. Добре, сприка. Ще го заслабам уште малце сега. Најчи би. Много сум среќен, е. Хвала ти, Господ. Хвала ти, Господе. Така се вика. Тоа ми се допаѓа. Како power slide? Видов. А, не видов. Не знам како се спа. Чекај, Хей. Носи го.